Застани, немој да скролаш. Дојди, послушаа оваа дневна порака. Можеби ќе ти промени начин на размислување или пак ќе те оснажи да веруваш во тебе, да веруваш во сам себе или пак да донесеш битна и важна одлука, која што е во нареден енергетски дел на остварување за тебе битна порака која што се надевам дека ќе биде во исполнување или пак во утемелување на сам себе, за да сватиш и разбереш во каква величина си, во каква мудра величина си, да донесеш мудра енергетска одлука која што сега ќе биде во една огромна развојна ситуација, каде што и ќе треба да поставиш начин на стратегија која што ќе биде во енергија на исполнување. Твојот фенер на среќата свети секогаш за тебе. Е во енергија да се поврзеш со персони кои што ќе бидат во енергија околу тебе, или пак да направиш стратешки план, да направиш Б план каде што и твојата величина во мудра одлука, во мудро разрешавање на некој проблем кој што те опкружува денеска, ќе биде во енергија да развојот на настаните се случи во стратешка енергетска одлука која што твојот фенер на среќа ќе биде во донесување на твоето животно енергетско искуство, да се поврзеш со персони или пак да се поврзеш со мудри персони околу тебе и да направиш стратешка трансформација или пак енергија каде што и ќе треба да развојната енергетска ситуација ја доведеш на една поголема резина. Не заборавај, животот на дрвото или пак дрвото на животот е во растечка или пак во енергетско растење за тебе. Да знаеш дека твојата душевна енергетска вредност никогаш нема да почине или пак да умре. Е во енергија да светлиш толку јако, каде што и ќе прославуваш во твојата светлина во моментите на темните и осамени души во енергија на небесното царство, енергија каде што и ќе треба да донесеш одлука, да знаеш, да разбереш дека си во огромна величина која што никој не може да те скрши во донесување на оваа одлука по стратешки план, но и во развојна енергија за твоја среќа, за твоја животна енергетска одлука или пак момент на поврзување во твојата енергија. Ајде да видиме и што сакаат друго овие тарот карти да ви порачаат, за што се работи, во каква стратешка енергија, во просперитет. Денеска верувај во твојот просперитет, твојата енергија или пак твојата стратешка енергетска вредност која што ќе ја направиш во донесување на битна и мудра одлука, ќе те доведе во енергија да ти се отвори вратата на просперитетот во твојот животен енергетски дел. Таа е утемелена во тебе, вкоренета, но само треба да ја инфилтрираш и да ја потегнеш твојата ламба на среќата, каде што и ќе бидеш исполнет и задоволен. Јас се надевам дека оваа порака денеска некому ќе му промени начин на размислување, ќе се сети дека ќе треба да биде во една енергетска вредност во просперитет, каде што и ќе земе момент на своја среќа, на своја вкоренета среќа, каде што и ќе биде во поврзување со настаните кои што ве очекуваат во денешниот ден или пак во нареден период кој што надоаѓа за сите вас. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!